Собранието на Република Македонија синоќа се распушти согласно одлуката што ја изгласаа пратениците на 23 февруари со цел одржување предвремени парламентарни избори на 5 јуни. Председателот на Собранието Трајко Велјановски по изјаснувањето на пратениците за точките од дневниот ред на 98-та седница изјави дека со тоа завршува мандатот на актуелниот парламентарен состав. Пратениците на СДСМ не присуствуваа на седницата и покрај нивното барање не беше свикана итна седница на која би биле констатирани оставките на нивните министри и заменици министри, што претходно во текот на денот ги поднесоа до председателот на владата за спроведување на изборите Емил Димитриев. Лидерот на СДСМ Зоран Заев веднаш потоа на пресконференција во седиштето на партијата соопшти дека тие нема да учествуваат на предвремените избори на 5 јуни, бидејќи, како што посочи, не биле исполнети условите предвидени во договорот од Пржино. Државната изборна комисија пак денеска одржува редовна работна средба за целосна проверка на спорните гласачи од избирачкиот список. А председателот на Собранието Трајко Велјановски денеска соопшти дека ќе ги распише предвремените парламентарни избори на 15 април. Согласно одлуката за распуштање на Собранието, јас како председател, водејќи се врз основа на уставните рамки за распишување на избори, одлучив решението за распишување на предвремените парламентарни избори да го потпишам на 15 април, а изборите да се одржат на 5 јуни 2016 година со единствена цел да се обезбедат услови за фер и демократски избори, се вели во писменото соопштение до медиумите од председателот на Собранието Трајко Велјановски. Тој апелира до институциите и до политичките субјекти да го дадат својот придонес за предстојните парламентарни избори да поминат во фер и демократска атмосфера, со што, како што додава, уште еднаш ќе потврдиме дека ќе почитуваме и споделуваме европските вредности. Велјановски претходно најави дека ќе искористи можноста да обезбеди дополнителна недела за Државната изборна комисија да има дополнително време за да го заврши чистењето на избирачкиот список. Политичката неизвестност не е добар амбиент за економијата и за нови инвестиции, ниту пак за потрошувачката на домаќинствата. Колку постабилен политички амбиент имаме, толку е подобро за економскиот раст и за долгорочниот развој на Македонија, оцени гувернерот на Народната банка на Република Македонија Димитар Богов. Лани имавме политичка криза и грчката должничка криза, но македонската економија покажа дека има здрави фундаменти и во тие услови немавме некои потешки последици, освен што растот не беше толкав колку што очекувавме, додаде Богов. Македонија има водечка улога во обезбедувањето на границите, не само на така наречената балканска рута за мигрантската криза, туку и во врска со Австрија и со Германија, нагласи австрискиот министер за одбрана и спорт Ханс Петер Доскоцил, посредба со министерот за одбрана Зоран Јолевски во Скопје. Министерот Јолевски потенцира дека внимателно се следи развојот на ситуацијата со мигрантската криза и се прават анализи за она што се случува во поширокиот регион, во Сирија, Ирак и во Турција. Турција нема да продолжи да го почитува договорот за враќање на илегалните мигранти од Европа, доколку Европската унија не ги исполни ветувањата, изјави денеска турскиот председател Реджеп Таип Ердоган. Според договорот, Анкара треба да ги прифаќа назад мигрантите кои нелегално влегле во Грција преку Егејското море, при што за секој вратен мигрант Унијата ќе прифати по еден сириски бегалец од камповите во Турција. Дополнително, Брисел треба да обезбеди и финансиски средства за сместување на бегалците во Турција. Визната либерализација за патување на турските државјани во земјите членки на Европската унија и забрзување на преговорите за членство на Анкара